Тајмингот на денешниот состанок е исклучително исто важен. 10. март, негде две седмици, две недели пред важни совети, па и Европски совет, во контекст на она што се очекува, финализирање на тоа што комисијата го почна со новата методологија и со жирираните извештаи. Затоа природно, главната пленарна сесија ни беше посветена на токму на ова. Европската иднина на регионот. Во методологијата, заедно со новите работи, не треба да бидат забравени традиционни услови во врска со процесот на проширување. Например, собствените заслуги се многу важни. Ние зборувавме тоа со земјите од Западен Балкан. И втората работа е добросуседските односи. И не случайно во мојата изјава реков дека Берлинскиот процес помага решавање на отворени прашања и никој нема проблемите од Балканот да ги внесе во Европска унија.